Svakodnevna molitva na optinskite starci. Gospodi, daj mi mirno da go primam se ona što će mi donese današnjov den, kako i to potpuno da se predadam na Tvojata sveta volja. Upatuvaj mi i pomagaj mi seko čas vo tekot na ovaj den. Kakvi vesti i da čujem, nauči me mirno da gi primam i со цврсто уверување дека се станува по Твојата света воља. Управувај со моите мисли и чувства во сите мои дела и зборови. Не позволи во сите непредвидени случаи да заборавам дека се доаѓа од Тебе. Научи ме правилно да се однесувам спрема своите родители и спрема ближните, никого да не налутам нити да ожалостам. Господи, дај ми сила да го поднесам заморот на денешниот ден, како и се она што ќе се случи во текот на денот. Ти управувај со мојата воља и научи ме да се молам, да верувам, да се надевам, да истрпувам, да проштевам и да љубам. Амин.